Љубовта кон читањето се создава од мали нозе. Доказ за тоа се најмалите, но редовни читатели на книги во Делчевската библиотека. Александар Георгиевски, Анастасија Јовановска, Илија Спасевски и Евгенија Илиевска се четирите дечиња кои се поредовни читатели и погрижливи кон книгата од многу други возрасни читатели. Тие ги прочитале скоро сите сликовници и детски книги за нивна возраст, па сега бараат и литература, посложна и наменета за повозрасни деца. Некои интересни книги во тоа што се зборува за некоја авантура. Не, сите книги ми се омилени. Многу сакам да читам книги. Какви книги читаш? Пипи Долгиот чорап, сликовници, читаш ли? Да. Јас читам секој ден. Редовно ли доаѓаш тука во библиотеката? Да. Делчевската библиотека реши оваа година предновогодишно да ги награди токму овие мали, но големи читатели. Целта е да им се даде мотив плюс за зголемување на љубовта кон читањето, но и да се поттикнат и останатите дечиња да ја сакаат книгата. И покрај пандемијата со COVID-19 и покрај тоа што три месеци библиотеката не работеше, сепак успеавме во 2020 година да реализираме околу 15 активности. Биравме читател на годината, биравме читател на летото, ги наградивме нашите највозрасни и најредовни читателки и еве сега на крајот од оваа година одлучивме да подариме книги на нашите најмали и најредовни читатели. Тоа се дечиња кои што сѐ уште учат да читаат, меѓутоа редовно доаѓаат во библиотеката, навреме си ги враќаат своите книги, точно знаат што сакаат да изнајмат, не даваат да им сугерираш и, што е најважно, знаат да раскажат што прочитале од книгата која што ја изнајмиле од библиотеката. Сето тоа го правиме како апел или поттик до сите родители да ги научат своите деца да го сакаат читањето, да имаат навика да доаѓаат во библиотека, затоа што љубовта кон книгата и убавиот пишан збор се создава во најрана возраст. Денес наши гости се токму нашите најмали и најредовни читатели. Тоа се Александар Георгиевски, Анастасија Јовановска, Илија Спасевски и најмалата Евгенија Илиевска. Едно огромно браво до сите нив. Ние посакуваме и понатаму да бидат наши редовни членови и секако и понатаму да го сакаат читањето и да ја сакаат книгата. Најредовните посетители, мали, но големи читатели, јавната локална библиотека Илинден ги награди со новогодишен пакет и секако со нивниот омилен предмет, книга.